Kire Lazarov. 10% talent. Напорна работа. И 70% вода. Пелистерка. 100% живот. Па, желиме затоа што не бевме на она ниво на кое треба да биде Македонија, па да видиме како во тој момент ке реагираше Данска на вчерашниот натпревар. Мислам дека со тие некои грешки кои сите нас не изненадија, да кажам почетнички шутеви и некои технички грешки кои не личат на нас, им го олестивме патот на домакините да дојдат до тие може би предходно планирани два вода. Не знам колку имавте можност да го следите вториот натпревар, победата на Австрија и начинот на кој што стигнаа до неа, веројатно е сериозна опомена дека нова репрезентација мора многу сериозно да се смета. Што значат преостанатите два натпревари за нас? Па овој во вторник значи остварување на целта по која трнавме, се надеваме, нели? Прогнозите се дека Аска ќе ги добие сите натпревари, што значи дека ние во на утрешниот надпревар сме класирани во вториот круг. Но нели, амбициите никогаш доста од амбиции дека ако успееме да славиме утре, ќе сакаме да одиме со два вода во вториот круг, што значи дека и во четврток ќе одиме на победа, но ќе биде многу полесно психолошки ако веќе го имаме избор на тој пласман. Значи утрешниот надпревар е тој кој треба да се фокусираме на него, да се одмориме, да заборавиме на се ова што беше